Во студиото со вас, Маријан Ников. Добро утро, вести во 9. Претседателот на Република Словачка, Петер Пелегрини, денеска ќе престојува во официјална посета на земјава. Словачкиот претседател ќе биде пречекан од претседателката Гордана Силјановска Давкова со највисоки државни воени почести на церемонија во нејзиниот кабинет, пошто ќе биде одржана и тет-а-тет средба, а потоа и пленарен состанок на македонската и словачката делегација. Тој ќе биде гостин и во собранието и ќе има средба со спикерот Африм Гаши. Пелегрини ќе положи и венец на гробот на Гоце Делчев во црквата Свети Спас во Скопје. Остануваат уште четири дена до изборниот молк пред локалните избори што ќе се одржат на 19 октомври. Изборните активности на партиите продолжуваат и денеска коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ ќе има митинзи и средби со граѓани во општините Пробиштип, Кратово, Ранковци и Крива Паланка. Опозицијската СДСМ денеска попладне ќе ги посети скопските општини Сарај и Чаир, додека во вечерните часови караванот ќе биде во општините Новаци, Ресени и Битола. Да се потсетиме и на изјавите од текот на вчерашниот ден. Во Кочани ниту еден политичар не може да оди со крената глава. Со крената глава не се оди пред луѓе што изгубиле се, а се уште не ја добиле вистината. Со крената глава не се оди кај оние кои со месеци бараат правда, а имаше обиди за селективна правда. Со крената глава не се оди кај оние на кои што им се вршеа притисоци за протестите. Нема достоинство во ароганцијата и лицемерието. Сакам да бидам многу јасен. Баравме и продолжуваме да бараме целосна, непристрасна и неселективна истрага. Бараме одговорност од првиот до последниот, без разлика на функција, партиска припадност или положба. Ја нема да кажам дека сум дошол со крената глава, дојдов како човек кој што е свесен дека политиката и политичките партии 30 години наназад се оние што го градеа овој систем. И никој нема право да се амнестира. Нашиот приоритет ќе бидат младите, затоа што тие се нашата иднина. Ќе создадеме услови за локален развој, за мали бизниси, дигитални вештини и можности кои што ќе ги врзат младите да седат овде, во својот дом. Ќе инвестираме во училиштата, во спортот, во културата, во здравата животна средина, за да биде повторно Кочани град што дише, што живее, што инспирира. Кулминацијата ја достигнаа вчера, кога Венко од Струмица, во присуство на неговиот гуру, доживеавме да говори за морал и етика во политиката. Него нема потреба народот да го мрази, ниту да го презира, бидејќи откако ми порачаа дека штосно би било во кампањава да ми сецкаат на парчиња и спакуваат во куфери, излезе Венко да каже дека тие не ме мразеле, туку ме презирале. Народот, господине Венко Филипче, нити има намера да те мрази, нити да те презира. Но со оглед што си направил против народот и државата, без зронка срам излегуваш пред него и се правиш како ништо да не било, народот може едноставно само да се чуди до каде си дотерал и како е можно еден ваков феномен да постои. Ќе работиме на проекти од капитално значење за општината. Изградба на нов мост кај Башино Село, обиколница за Велес, завршување со изградбата на подземната катна гаража и плоштад во Велеш, еколошка обнова и заштита на езерото Младост, изградба на парк Шума во населба Керамидна и реконструкција на градскиот парк, реконструкција на противпожарниот дом и отварање на дом за култура. Во нашата програма за образование предвидовме јасни мерки за олеснување на товарот на семејствата и за обезбедување еднакви услови за секое дете. Во сите основни училишта на нашата општина, учениците ќе имаат униформи, целосно финансирани од буџетот на општина Чаир. Ниту едно семејство нема да има дополнителен трошок. Со ова целиме кон создавање еднакви можности и зајакнување на чувството на припадност кај нашите деца. Исто така, општина Чаир ќе ги покрива дневните оброци за сите ученици. Зградите кои што немаат лифтови, ќе добијат нови лифтови. Бидејќи не само што тоа недостатокот на лифтови го отежнува животот, ја намалува вредноста на становите, особено во горните спратови. Колку е повисоко спратот, толку е помала вредноста само заради тоа што нема лифтови. И оттука менувањето на фасадите, ставање нови лифтови, реновирање на амортизираните лифтови и регулирање на просторот околу зградите ќе биде еден од важните приоритети. Цел и идеја за идниот четиригодишен мандат за нас како советничка група и како партија ќе бидат обновување и рехабилитација на занималните во детските градинки, како и модернизација на училниците во општинските основни училишта, изградба и ставање во функција на домот за стари лица и изградба на мултифункционалниот центар за рехабилитација на лица со посебни потреби. Кога ги воведеме овие и ги одглавиме процесите на БРТ и набавката на нови автобуси, би можеле да го детализираме јавниот превоз и за другите групи на граѓани како средношколците, со набавка на помали минибуси и секако комбиња кои што би биле адекватни според инфраструктурата на градот и улиците, за да можат да влегуваат во оние помали тесни улички, буквално нашите средношколци да бидат земени од дома и однесени на училиште, како што сме го гледале тоа на филм.